Ке се зголемат ли откупните цени на зеленчукот во Струмичко, за кои изминатата недела реноградинарите протестираа и ги блокираа патиштата. Според нашите информации, позавчерашната посета на заменик министерот за земјоделие, начелно оваа недела откупната цена на зелката треба да биде 12 денари. Веста не сакаа да ја потврдат ниту од министерството, ниту од откупувачите. На терен пак откупот се реализира по 10 денари, цена која за земјоделците е неисплатлива. Не можеш да искараш за основни работи. За ѓубрива, за... Така. Значи, тешко е според вас? Тешко, многу тешко. А имате ли друго засадено освен зелка? Има, да. И што мислиш, еве, ако со зелката има проблеми уште на самиот старт, каква ќе ни биде годината? Лошо. Од зелката, нели, како најпрва култура, ако не се земе пари да се покријат трошки што имаш, нели, значи, џаве после и од друго да земаш, од красавици пари, од френки, џаве се. Значи, од зелката најбитното е прва реколта, од неја ако не се земе пари, тешка работа. Не е проблем само цената на зелката, туку и на останатиот зеленчук. За илустрација, во Струмичко се уште не е почната на големо бербата на краставиците, а таа на пазар се продава по 20 денари за килограм. Земјоделците сметат дека треба нешто да се преземе. Покрај зелката има засадено домати, пипер, краставици, од се по нешто. Не можеш да се оставаш на една култура, бидејќи не знаеш што може да се случи. И како што е крената работа, Бога ми се плашиме. Не само со зелка, ево со кумпирот веќе се гледа, со раната краставица се гледа, а и доматот е ран, ама доматот под парно што е, гледаме ниска цена. 50 динара. 50 динара на 50 евро кубик дрва, кога тоа се прерачуна, не останува за нас нешто. Па ние имаме, значи, во секој населено место луѓе ќе контактираме. И со кумпирот има проблеми, нема откуп, младиот кумпир. Со краставицата млада, 25 динара, 20 динара, мислам това е срамота. 10 динара една семка. Лютта пиперка, слабо. И тука, значи, ќе бараме ние како здружение и како сојуз на земјоделци, како лани ќе имаат дополнителна мерка од 6,5 динара за кило предаден домат 2 година, значи не само по мерка површина, него да се даде и по кило на произведен производ. Трговците, како што е познато, тврдат дека интересот за струмичкиот зеленчук на странските пазари е многу слаб и се уште недостасува организирано производство меѓу земјоделците и откупувачите, па и преработувачите, за да се знае колку и по која цена да се произведува.